Славете го Господ зашто е добар, зашто е вечна милоста негова. Така да велат избавените од Господ, оние што ги откупи од непријателската рака и ги собра од земјите од исток и од запад и од север и од морето. Тие скитаа по безводната пустина и нигде пат ниту населен град не најдоа. Трпеа глад и жед, душата им ослабна во нив, но во жалоста своја го повикаа Господа и тој ги избави од нивните неволи. И ги поведе по правиот пат за да одат кон населен град, нека го слават Господ за милоста негова и за чудесата негови што им ги направи на синовите човечки, зашто тој ја напојува жедната душа и душата гладна ја исполнува со блага. Тие седеа во темни и смртна сенка оковани со сиромаштија и железо, бидејќи не се покорија на зборовите Божји и се противеа на волјата на Севишниот, тој го скрши нивното срце со мака, се сопнаа и немаше кој да им помогне. Тогаш во тагата своја повикаа кон Господ и тој ги спаси од маките нивни, ги изведе од темнината и смртната сенка и ги раскина оковите нивни. Нека го слават Господ за милоста негова и за неговите чудесни дела кон синовите човечки, зашто тој ги здроби бронзените порти и ги скрши железните резиња. Неразумните страдаа поради своите грешни патишта и поради беззаконијата свој. Од секоја храна им се одвраќаше душата и се приближија до вратата на смртта, но во тагата своја повикаа кон Господ и тој ги спаси од неволите нивни, го испрати своето слово, ги излекува и ги спаси од пропас. Нека го прославуваат Господ за милоста негова спрема новите човечки, нека му принесуваат похвална жртва и нека ги разгласуваат делата негови со радост. Оние што запловија по море на кораби, што имаа работа по големите води, тие ги гледаа делата на Господ и чудесата негови во длабочините. Тој рече и настана бурен ветер и високо ги издигна морските бранови, се издигаа до небесата, слегуваа до бездната, нивната присебност се губи во неволјата. Тие се збунуваат, се нишаат како пијани и сета нивна мудрост им исчезнува. Тогаш во скрпта своја повикаа кон Господ и тој ги изведе од маките нивни. И заповеда на бурата и таа се претвори во тивок ветрец и брановите молкнаа. Тие се развеселија зашто стивнаа, а тој ги упати кон нивното сакано пристаниште. Нека го прославуваат Господ за милоста негова и за неговите чудесни дела спрема синовите човечки. Нека го возвеличуваат со собранието народно и нека го слават во советите на старешините. Тој претвора реки во пустина и водни извори во сушна земја, земја плодородна во солница поради злобата на оние што живеат во неа. Тој претвора пустина во езеро, а сува земја во земја со водни извори. Таму насели гладни, а тие изградија град за живење, засејаја ниви, насадија лози и тие им даваа своји плодови. Тој ги благословуваше и тие многу се размножуваа и добитокот нивен тој не им го намалуваше. Кога беа проредени и пострадаа од притисокот на злото и од неволјата, тој изли презир над кнезовите и ги остави да скитаат по пустината каде што нема патишта. Но бедниот го извлече од сиромаштијата, го умножи родот негов како овчо стадо. Праведните го гледаат тоа и се радуваат, а секоја злоба си ја затвора устата своја. Кој е мудар и го пази ова, ќе разбере милоста Господова.